Во изминатите 30-тина дена имаше неколку отворени денови. Концептот е секаде каде што имаме наставни центри, а тоа е во пет града, како што е Струмица, Кавадарци, Скопје, Прилеп. Тоа се сериозни наставни центри каде што студираат огромен број на заинтересирани средношколци и завршени средношколци кои што избрале еден од факултетите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Зошто Скопје? Заради тоа што во моментот имаме 6 студиски програми овде и заради тоа што во изминатите 8 години пројавиле интерес точно 4720 средношколци или граѓани кои што имаат престојно живење во град Скопје. Тоа е доволен показател и тоа е некаде во проценти, може би 25% од целокупната популација на студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Од тие причини Универзитетот денес ја чувствува својата одговорност да се представи пред средношколците, поканети се, значи сите средни училишта, и на некој начин да сподели она кое што се случува, дел од активностите кои што се случуваат на Универзитетот. Значи, на 12 факултети, 3 академии, институција која што во изминатите 10 години имаше или се запишале околу 30.000 студенти, активни во моментот се 12.000 студенти, уште многу причини зошто некој треба да одбере еден од факултетите на Универзитетот во Штип. Значи, од страна на Универзитетот, конкурсот е доставен до Министерството за образование и наука и ние во секој момент очекуваме дека тој конкурс ќе биде одобрен и ќе може да се објави. Интересот на универзитетот се движи во бројки помеѓу 2000 и 3000. Во изминатите години имавме различни интереси за запишување. Во последните 2-3 години околу 2300. Значи, нашите очекувања се тие. Интересот е голем, најголем на факултетот за медицински науки, на факултетот за информатика, на природно-техничкиот факултет. Обшествените и хуманистичките науки се со своите студиски програми секогаш имат младите луѓе да студираат, така да од друга страна Универзитетот во Штип има и неколку специфични студиски програми кои што ги нема во државата, тоа се студиски програми кои што се и од национален интерес, на пример студиската програма по геологија, по рударство, студиска програма на дел од факултетот за земјоделски науки, студиски програми од музичка академија, етнокореологијата и джез студиите. Така да има доста студиски програми, има доста голем интерес. Бројките се секогаш повеќе од тоа што може да запишат универзитетите. Значи, мислам дека бројките се движат околу 5000, меѓутоа очекувањата се дека помеѓу 2000 и 2500 е очекување за Универзитетот во Штип. Факултетот за медицински науки, факултетот за информатика, економскиот факултет, факултетот за туризам и бизнес логистика со специфични студиски програми во Скопје, како што е бизнес логистика, бизнес администрација. Тоа се факултетите кои што имат бројки, кои што може би 50% се на тие 4 до 5 факултети. Постојат нови студиски програми. Цел универзитет беше во фаза на акредитација и на евалуација и во моментот се очекуваат дел од добивањето на решенија и на акредитациите. Така да, музичката академија веќе има нови студиски програми, значи гитара. До сега беше джез гитара, сега ќе има класична гитара. Ќе има нови студиски програми во делот на студирање на англиски јазик. Во моментот факултетот за медицински науки работи на заедничка диплома, доделување на диплома со универзитет од Италија и тоа е во моментот се очекува голем интерес и за првиот и за вториот циклус, бидејќи факултетот за медицински науки има и посебни стандарди кои што треба да се добијат и спочитуваат од Европската асоцијација и од страна на Министерството и за здравство, бидејќи тоа регулирана професија, така да тоа се тековни и постојани активности, студиска програма по вајарство од минатата година, студиски програми на економскиот факултет, значи факултетите го тоа работат тековно и активно. Истражувањата, односно евалуацијата од Шангајскиот универзитет, универзитетот се наоѓа на второто место во изминатите 6-7 години, од друга страна, тоа е сериозен показател. Знаете, таму податоците, тие самите ги бираат за делот и се достапни на тие отворени бази.
Тоа покажува дека универзитетот навистина е позициониран и се развива, ги поставува своите темели во таа насока во која што треба да биде. Од друга страна, високото образование во истиот контекст во кој што е општеството, со сите своји предизвици, проблеми, услови за работа, се уште е млада институција, но од друга страна, овие показатели за овие бројки навистина ни даваат огромна самодоверба и на некој начин покажуваат во јавноста дека е институција која што е добро позиционирана. Тоа е едно сериозно прашање на кое што се разговара и во Министерството за образование. Мислам дека концептот на отргнување на асистентите во моментот е сериозен проблем на сите универзитети. Универзитетот има потреба од кадар, универзитетот во моментот има наставници кои што доаѓаат од други универзитети, скоро од сите Македонија, од колеги од други земји, на студиска програма по енологија доаѓаат од Бугарија, има колеги од Србија, од Словенија, од Германија. Има потреба универзитетот и оно што ние го сметаме дека може би 100 до 200 професори и млади асистенти се потребни на нашата институција. Значи, факултетот за туризам и бизнес логистика, факултетот на природни технички науки, економскиот факултет, тоа е кампусот во автокоманда. Во моментот таму има околу 3000 студенти кои што студираат во сите 4 години, а од друга страна ви спомнав дека близо 5000 граѓани од град Скопје правиле интерес да студираат на Универзитетот во Штип.